Последната градинка во општина Центар е изградена пред цели 41 година, потоа ова е прва градинка во државата која што е изградена од општински пари. Може би е непретенциозно што ја нарекуваме така, меѓутоа е најголема и најубава во Република Македонија. Поранешната беше три и пол пати помала, поранешниот објект овде. Ова е објект што е многу важно и тоа би сакал да го потенцирам, каде што се запазени сите критериуми за безбедност на децата. Ова е јавен објект кој што е во Македонија прв по енергетска ефикасност, ова е прв објект во Македонија кој што има подови, да кажеме, односно подно греење, подови од винил. Секоја просторија има свој санитарен чвор, потоа регулатор на температура, посебен влез за јаслите, куината е нешто што е буквално најмодерно денеска од ваков тип на објекти во Македонија. Капацитетот колкав е на градинката? Само момент, како? Објектот чини точно 2 милиони евра. Можете да споредите што тоа значи со она што го гледаме денеска во Скопје. Повелете. Капацитетот е повеќе од 250 деца, според проценките може и 300 деца, што уште една потврда дека е најголем во државата.